Добродавате на мојот YouTube канал Математика за економисти, тема интеграли. Збирка, страна 184, задача 36Ж. Треба се реши овој овде интеграл. Иако изгледа страшно, не е толку страшен. Значи се реша со метод на замена. Замената е 1 минус x на квадрат еднакво на t. Ова ќе одиференцирате, ќе имате минус 2x dx еднакво на dt, бидејќи овде имате x dx, ќе го изразите само x dx еднакво на минус dt врз 2. И сега ќе поминете во новата променлива. Дадениот интеграл, шестката ќе изфрлите надвор и ќе имате x dx, четврти корен од 1 минус x на квадрат. Тоа е исто што и 6, интеграл, наместо x dx ставате минус dt врз 2, ова овде ка ви е t, имате четврти корен од t. Шестката останува напред, овде ќе имате минус една половина, као константа и таа ќе излезе пред интеграл, и ќе имате dt врз, а ова овде ка ви е t на една четвртина. Од корен поминувате во степен. 6 од 2 ви се крати, плюс по минус дава минус, значи ќе имате минус 3 интеграл, ова го качувате горе со негативен предцент на експонентот, значи интеграл од t на минус една четвртина dt. И тоа е веќе табличен интеграл, минус 3, t на минус 1 четвртина плюс 1, врз минус 1 четвртина плюс 1. Минус 3, минус 1 четвртина плюс 1 ви е 3 четвртини на 3 четвртини. Минус 3, ја средувате од оваа двојна дробка, ќе биде 4 третини, t на 3 четвртини плюс c. Тројка со тројка ви се скратува, минусот ќе си остане, значи ќе имате минус 4, t на 3 четвртини плюс c. Односно, сега, минус 4, ова го пишувате во форма на корен, четврти корен од t на трета плюс c. И сега, наместо t, ставате 1 минус x на квадрат, значи ќе биде минус 4, четврти корен од 1 минус x на квадрат, целото заграда на трета плюс c, што е конечно решение на дадениот интеграл. Толку ви се допаѓа, лайк и subscribe на мојот канал.